pozdrav do televizije Tera, pozdrav do site ljubitelji na igrice na sreća na državna lotarija. Naredi je izveštaj za 27. kolo na loto i najava za narednoto 28. kolo. Izrečenite brojevi za loto su sljedni 5, 8, 11, 13, 17, 22, 36. Sedomka nema. Една информација за гледачите и за играчите на лото. Джекпотот од 7 милиони, гарантираниот джекпот, се пополни и веќе од наредното коло почнува да расте. Значи, за наредното коло, лотото ќе изнесува над 7 милиони и 200 илјади денари. Шестка нема, фондот од шестки оди во петки. Петки има 68, секој од нив ќе добие по 3106 денари. И четворки 1152, секој од нив по 200 денари. За джокерот се излечени следните броји 7, 5, 4, 8, 9, 0. Шестка нема и, како што знаеме, гарантиран джекпот за наредно коло од 600.000 денари. Петка нема. Премијата за петка достигнула до 65.000 денари. Четворки 5, секој од нив ќе добие по 3150 денари. Тројки 14, по 1125 денари, со два погодоци 196 комбинации по 80 денари, и со еден погодок 1993 комбинации по 20 ден. И како што рековме за наредното 28 коло на лото, седумката на лото ќе биде вредна над 7 милиони и 200 илјади денари, шестката на джокер 600 илјади денари и петката на джокер над 65 илјади денари. Тоа е за Државна лотарија. Поздрав уште еднаш и до слушање.